Во рамки на посетата на Кочани, министерот за земјоделство Трајан Димковски и градоначалникот Никол Чуилиев направија увид во активностите за изградба на браната речани на Оризаска река. При тоа беше истакнато дека станува збор за нов хидросистем, што е составен од повеќе подсистеми кои представуваат независни градежни целини и кои ќе се реализираат во повеќе фази. Првата фаза е завршена, а во тек се активности од втората, односно почеток на изградба на преградниот зид со придружни објекти, опточен тунел со возводен зафат, преливен орган и темелен испуст. Ова капитална инвестиција, која започнаме во 2019 година, а според динамичкиот план треба да заврши до крајот на 2024, ќе овозможи снабдување за вода на пиење, стабилно наводнување на земјоделски површини во Кочанското поле, од околу 1500 хектари, како и производство на електрична енергија преку изградба на две хидроцентрали. Кочанското поле, каде се произведува македонскиот ориз, е една од целите за развој на земјоделството и токму тука инвестираме во различни сегменти. А редовното снабдување на вода за пиење и наводнување е клучниот фактор за постигнување на нашата развојна цел. Градоначалникот Илиев оцени дека со изградбата на браната речани ќе се реши важно прашање во водоснабдувањето и за потребите на граѓаните на Кочани, но и на земјоделското производство. Се работи интензивно, се наместени веќе бараките за сместување со амбуланти, со трпезари. Водоснабдувањето е решено, во завршна фаза е и доведувањето на далеководот, односно за наструја која во моментот користат агрегат, што значи дека се исполнети сите услови да градбата на овој објект понатаму со интензитет и динамика која ни беше представена да продолжи понатаму. Во овој момент она што можеме да го кажеме, значи се минира делот околу браната, таму каде што треба да биде насипот на браната и секако се направени сите припреми да се направи главниот испусен тунел кој според зборовите на изведувачот и на главниот надзор треба да почне во следните недели, односно во првата недела од јуни, нешто со што ќе се означи и званично почетокот на интензивната градба и на објектот, односно на целата брана. Според техничкиот проект, браната речани ќе биде со капацитет од над 30 милиони метри кубни вода. Тоа значи дека ќе овозможи задоволување на една третина од потребите за наводнување на полињата во Кочанскиот регион. Во редната состојба во државата и воопшто пандемијата со коронавирусот на светско ниво, поволно се одразуваат врз оризот производството, односно врз откупните цени, поради што земјоделците можат да бидат задоволни. Таква е генералната оценка на министерот за земјоделство Трајан Димковски, искажана изминатиот викенд при неговата посета на Кочани, при што нагласи дека и покрај неповолната хидролошка состојба пролетва, сеидбата на оризот успешно ќе се приведе кон крај. При тоа, тој напомена дека и поддршката што земјоделците ја добиваат од државата влијае поволно врз подобрувањето на условите во оризо производството. Као оваа година се направи, односно има едно зголемено покачување на белиот ориз и на арпата, така да цената во моментот се движи од 25 до 30 денари за оризовата арпа или некаде од 50 до 60 денари се движи и белиот ориз. Секако дека светските берзи, каде што значително порасна, тоа значи дека само во декаде двата месеци од појавувањето на корона некаде за 200 евра беше покачено по тон, инаку знаете дека оризот е и светски берзански производ, каде што во моментот највисоката цена е некаде околу 1000 евра по тон. Програмата за 2020 година, субвенциите се зголемени по обработлива површина, каде што со задолжително користење на семенски материјал од 12.000 се на 25.000 денари, а за оние производители на ориз кои што не користат сертифициран семенски материјал, субвенциите се зголеми од 6 на 18.000 денари. Да напоменеме дека и во преку програмата за 2019 година се воведоа дополнителни субвенции како интервентна мерка и тоа за 5 денари по килограм. Во овој период машински се исчистени 150 км земјени канали, 20 км бетонски канали,
Исчистено е речното корито на реката Брегалница во должина од 2,5 км, а рачно се исчистени 50 км главни и споредни бетонски канали за наводнување. Водата за наводнување на ризовите површини пуштена е секаде, но поради сушниот период од почеток на годинава, потребно е регионално рационално користење со цел успешно завршување на сезоната. Според градоначалникот на Кочани Никол Чуилиев, општината ќе дава поддршка за развојните инвестиции и воедно апелираше да се користат мерките кои значат развој за земјоделското производство, особено за производството на кочанскиот ориз. Министерот Димковски и градоначалникот Илиев извршија увид и констатираа дека водата за наводнување на оризовите површини е пуштена во сите полиња, но поради сушниот период од почетокот на годината, неопходно ќе биде рационално користење за успешно да се заврши целата сезона. Општина Кочани го заврши проектот за реконструкција на коловозот од локалниот патен правец, што го поврзува градот со селата Горни и Долни Подлог и Мојанци. Реконструкцијата на локалниот пат овозможува по безбеден приот за околу 1500 жители од овој регион, со оглед што коловозот од 3 е проширен на 4,5 метри. Исто така, изграден е и тротоар од едната страна, чија широчина е 1,5 метар. Тротоарот може истовремено да се користи како и велосипедска патека. Како што беше најавено, следната фаза по завршувањето на реконструкцијата е осветлување на целиот патен правец. Тоа треба да му даде нов урбан лик на овој рамничарски дел од општината и ќе биде убав пример како населените места треба да бидат поврзани со административниот центар, истакнуваат од кабинетот на градоначалникот Никол Чуилиев. Градежните работи за проширување, преасфалтирање и за осветлување на делницата долга 3,5 км се реализира со грант од над 15 милиони денари, што ги додели Швајцарската агенција за развој и соработка. Средствата се добиени како од дополнување на проектот за изградената регионална пречистителна станица за отпадни води, што е лоцирана во близина на Мојанци. Платежните картички и средствата граѓаните ќе ги добијат во периодот јуни и јули, како што стои во пакетот, но дека во учерите за туризам граѓаните би ги добиле јуни најдоцна јули, а предвидено е да се користат до крајот на 2020 година. Соопшти на пресконференција министерката за финансии Нина Ангеловска. Таа посочи дека уредбите за користење на овие мерки се очекува да бидат доставени и усвоени до крајот на следната недела. Електронските платежни картички ќе бидат сетирани така што нема да може да се подигнуваат средства од банкомати и ќе бидат исклучиво наменети за купување домашни производи. Додека со Министерството за информатичко општество се работи на тоа, секој граѓанин да може со впишување на матичниот број да провери дали и колку му следува финансиска подршка. Во однос на таргет групите кои ќе ги добијат електронските платежни картички, Ангеловска рече дека првата мерка, 9000 денари финансиска подршка, се однесува на невработени лица, активни баратели на работа до 15000 денари месечни примања, согласно податоците од УЈП, потоа вработените со примања до 15000 денари и младите студенти и средношколци. Во однос на мерките за стопанството, во програмата на владата има 150 милиони евра, од кои 25 милиони евра за платежната картичка, 60 до 65 милиони евра за поддршка на работодавачите за исплата на плати и дополнителни 50 милиони евра кои ќе се насочат за дизајнирање и креирање на навремени мерки. Средното општинско училиште Гошо Викентиев ги избра најдобрите ученици по струки за генерацијата 2016-2020, која го заврши своето средно образование, како и севкупно најдобриот ученик во генерацијата. Најдобрите ученици по струки се трите ученички кои во текот на 4-годишното образование покажаа најдобар успех, најдобро поведение, учествуваа на државни надпревари и други во наставни активности. Тоа се Марија Анакиева, четврти Е3 клас, ученик на генерацијата за електротехничката струка и воено ученик на генерацијата 2016-2020 за сите струки. Александра Ташкова, четврти М2 клас, ученик на генерацијата за машинската струка и Сандра Димитрова, четврти С клас, ученик на генерацијата за сообраќајната струка.
Овие 4 години во Сол Гошо Викентиевки ги паметам подружењето и шеите, но секако и учењето и учествувањето на регионални и државни надпревари, бидејќи токму тоа беше пресудно за да го добијам ова признание за ученик на генерацијата на која се гордам. Стекнав нови знаења и искуства кои се надевам ќе ми користат во понатамошното школување на факултетот на кој ќе присуствувам. За крај сакам да се заблагодарам на професорите и директорот на училиштето за поддршката овие 4 години и секако да ги поздравам моите соученици од класот за компјутерска техника и автоматика. Голема благодарност сакам да изјавам до сите професори во училиштето Гошо Викентиев, а особено благодарност до директорот за целиот труд што го имаат вложено во мене и многу сум горда за тоа што го добив тоа место да бидам ученик на генерацијата. И исто така планирам да продолжам на машинскиот факултет во Скопје и исто така да се надоградувам со многу знаења. Изборот е направен според правилникот на ниво на училиштето и сум многу изненадена поради тоа. Горда сум што сум избрана за ученик на генерацијата од сообраќајна струка. И ова признание ќе ми биде поттик за уште поголем успех во моето високо образовно школување. Се уште немам одлучено каде ќе продолжам, но секако дека ќе го продолжам моето школување. Благодарност до директорот и професорите кои го вреднуваат мојот труд и ме избраа за ученик на генерацијата од сообраќајна струка. Ова училиште секоја година ги прогласува најдобрите ученици на генерацијата за секоја струка одделно, како и ученик на генерацијата за целото училиште, а со тоа покажува дека го вреднува трудот и знаењето на учениците и представува поттик за успех и на други ученици. Периодот на воранна состојба во државата и отсутството на учениците, основните и средните училишта во Кочани го искористија за целосна дезинфекција, како и освежување и боядисување на училишните простории. Унаму каде што беше потребно, се направи и реновирање за да се добие подобар амбиент кога учениците ќе се вратат во училишните клупи, а се подготвија и училниците за идните превачиња. Прво и основно нешто што направивме целосна дезинфекција на сите простории во училишната зграда, како во централното, така и во подрачните училишта. Но не застанавме овде, ние потоа продолживме со доопремување на нашите училници, нашите кабинети, како со наставно-образовни средства и помагала, исто така работевме и на нивно инфраструктурно подобрување. Значи, материјално и инфраструктурно подобрување. Најпрво ја довршивме, значи, она работа која што ја започнавме минатата година со обновување на училишните клупи. Знаете и самите дека минатата година во нашето училиште едно отприлика 60% од училишните клупи беа обновени, ни беа останати уште 40% од клупите да ги смениме, се направи и ова јавна набавка. Можам да кажам дека во овој момент во нашето централно училиште во ниту една училница веќе не постои стара клупа. Кралев додаде дека паралелно се работи и на надворешниот дел на училиштата установа, односно на училишниот двор и негово разубавување. Поточно засадени се дрвца од различен вид, како и трендафили, со цел збогатување на содржините во дворот и негово разубавување. Реновирање и дезинфекција на училиштата направија и директорите на другите училишни установи во Кочани, со цел училишните простории да бидат пријатно капче за учениците, кои ќе се вратат во училишните клупи.